Во Македонија нема демократија, парите се само за власта, а апатијата е присутна на секој чекор. Затоа единствената желба што ќе ја посакаме под елката за Нова година нека биде Груевски да го нема, да си замине и да ја ослободи Македонија, подвлече претседателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев во своето обраќање пред гостиварци на синоќешната трибина во Центарот за култура. Така наречените бомби на Заев и опозицијата. Нашите аргументи и докази. Ова задоволство овој пат нема да им го приуштиме. Затоа што, ако тоа го направија со сите досегашни афери, сега знаеме дека нашиот народ од нас очекува, покрај соопштувањето на аргументите и доказите, успешна завршница. Која е успешната завршница? Груевски да замине. Груевски да замине. И затоа под елката една желба сите ќе си посакаме. Оставка на Груевски. Ако ја нема од негова страна, ние, граѓаните, на чело со опозицијата, ќе го принудиме 2015 да остава. Обелоденивме многу афери на власта, но после тоа видовме дека нема правна држава. Затоа имаме намера да бидеме мудри. Народот ќе ја дознае вистината и единствената успешна завршница ќе биде Груевски да си оди, рече Заев. Мораме прво да ја вратиме државата во нормала, да си влезе во калапче, како што Уставот тоа го има дефинирано. Денеска е целосно изместена. А после тоа да знае дека ќе ги отвараме работните места на ваков и ваков начин, дека парите ќе ги вратиме назад кон граѓаните, дека екстерно тестирање нема да има, дека минимум гаранција за бесплатно здравство мора да има, во Устав ни стои, дека кога ќе се разболиме, минимум здравство ќе најдеме. Сакаме поквалитетно, тогаш ќе го платиме. Но минимум здравство и гаранција за здравје на секој граѓанин мора да има. Дека културата ќе биде креација на денешнината. Дека ќе имаме надеж и среќа за достоинствена заработка на сегашните генерации овде во Македонија. И не само да се вработат, да има достоинствена плата, да бидат со исправено чело, да се гордеат со својата земја и тогаш да бидат патриоти, кога земјата ќе води грижа за нив и тогаш тие да се борат за подобро утре на својата земја. Претседателот на СДСМ се осврна и на состојбите во образованието. Го критикуваше екстерното тестирање, потенцирајќи дека кога ќе дојдат на власт ќе го укинат. Наместо казни кои носат трауми, ќе ги стимулираме наставниците кои вредно работат со награди, изјави Заев. На трибината во Гостивар учествуваа и претставници од другите партии од опозицискиот блок, пратеници и членови на комисии, како и претседателот на гостиварската организација на СДСМ Благојче Трпески.